СДСМ е консолидиран и подготвен на избори, а тоа што власта најавува предвремени уште сега значи дека не им оди. Ова е одговорот на лидерот на опозицијската партија Филипче на повикот на премиерот Мицкоски за парламентарни избори следната есен заедно со локалните, иако оваа понуда беше упатена до него на собраниската седница во четвртокот. Филипче оценува дека пораката била наменета за владините партнери на ВМРО-ДПМНЕ, кои според него се маргинализирани. Додава дека теренските анкети на СДСМ покажале дека 65% од граѓаните не биле задоволни од новата влада. Ова на некој начин и кокетирање со ДУИ би рекол дека е порака пред се за Влен и за Знам, кои што очигледно дека имаат маргинализирана улога и практично преполовена подршка. А што се однесува на СДСМ, ние сме спремни да одиме на било какви избори од денеска натаму и во секој следен циклус на избори ќе настапиме многу поорганизирано и многу поуспешно. Од ДУИ го повторија ставот на нивниот лидер Ахмети, дека и тие се подготвени на предвремено изборно соочување, бидејќи тоа било потребно за државата. Потребни се на државата и за меѓуетничките односи кои се доста нарушени во со новата влада, без етнички легитимитет, за интеграцијскиот процес, за економските политики, за многу нешта се неопходни и потребни. Значи, очекуваме господинот Мицковски да си го држи зборот. Наспроти опозицијските ставови, од власта вела дека граѓаните се задоволни, изборите се непотребен трошок, а доколку СДСМ и ДУИ не се согласуваат да побараат распуштење на собранието. Од ВМРО-ДПМНЕ и од Вреди се едногласни дека имаат добри партнерски односи и коалицијата е стабилна со тенденција да се зголемува. Од 90-тите до сега, значи, немало постабилна влада и немало поголемо мнозинство од ова. 78 и тоа расте. Сигурно за кратко време ќе надмине и 80, значи тоа е две третини од собрание. Значи тоа е доволен коментар на тоа. Прво, односите во владината коалиција се многу квалитетни и тоа може да се види и по политиките кои што се продуцираат во реалност, а второ, ако е навистина така, господинот Филипче сигурен во тоа што го зборува, има пратеничка група, 18 пратеници, нека поднесат барање за распуштање на парламентот, па тоа што го тврди да го провериме на избори. Меѓусебните прозивки за избори започнаат премиерот минатата недела во собранието, откако опозицијскиот лидер Филипче му порача на Мицкоски да го врати мандатот поради користење на придавката Северна, која во предизборието ветувал дека нема да ја користи. Мицкоски викендов се дообјасни дека неговиот повик бил со цел да излезе на површина неискреноста на опозицијата, додавајќи дека мандатот на владата е 4 години.